Расте бројот на деца корисници на образовен додаток кој Министерството за труд и социјална политика го исплаќа на деца од семејства со ниски примања. Од Меѓуопштинскиот центар за социјални работи информираат дека во четвртиот мерен период бројот на лица на кои им е исплатен додаток за образование изнесува 262 и бележи значителен пораст во однос на првиот, вториот и третиот мерен период. На подрачјето кое што го покрива Меѓуопштинскиот центар за социјални работи во Кочани, вкупно има во последниот мерен период 262 корисници на образовен додаток, а последниот мерен период во вкупен износ, во паричен износ, вкупен износ се исплатени по основ на ова право 590 934 денари. Се бележи константен пораст на корисниците на образовен додаток, што е добра социјална политика во делот на корисници кои што се образовен додаток, бидејќи и заложбите на Министерството се да константно да расне опфатот на дечиња кои што земаат образовен додаток. Па ви известувам дека во првиот мерен период имавме 157 корисници на образовен додаток, во вториот 159, во третиот 251 и во последниот мерен период имаме 262 корисници на образовен додаток. Ова се средства кои што значително можат да влијаат на социјалниот статус и на материјалниот статус на лицата кои што се корисници на овие средства и можат да влијаат во полесно материјално егзистирање во нивните животи. Преку овие мерки на Министерството за труд и социјална политика, изголемувањето на деца со образовен додаток е доказ дека Министерството се грижи за секое дете и да не се одрази економската криза на најмладата популација. И токму поради тоа е донесена уредба со која престана важењето на условите за потврда за редовност за исплата на додатокот за образование.